Новата патарина, која што се наоѓа во близина на селото Смоквица, се очекува во догледно време да биде отворена. Завршните активности се во тек. Во последните денови сѐ почести се коментарите, но и заканите за протести на жителите од околните села кои што се лоцирани пред и после новата патарина на автопатот Гевгелија-Скопје. Новата патарина, која што треба да биде пуштена во употреба во средината од месец јули, е сериозен проблем за мештаните од селата, кои што секојдневно транзитираат од своите домови до Гевгелија. Голем дел од нив се на работа во градот, но ги има и такви кои што мора да ја минуваат патарината за да стигнат до своите ниви, затоа што старите патишта не се во функција. Општината веќе има поднесено барање до Јавното претпријатие за државни патишта по однос на барањата на граѓаните. Гласот на граѓаните го преточуваме во барање, како што и доликува на општината, дека не треба да биде дозволено пуштање на патарините без завршување на алтернативниот, во овој случај би бил алтернативен, тој се носи предзнак регионален пат Пардејци-Смоквица, би бил алтернатива за да се заобиколат патарините за нашите сограѓани. За волја на вистината, во Гевгелија на работа не доаѓаат само жителите од селата кои што спаѓаат во Гевгелиската општина, туку и во Валандовската. Парадоксално е што патарината е направена на средината од подрачјето што го зафаќа општина Гевгелија и како таква, во однос на цената која што се најавува, 100 денари, во еден правец претставува дополнителен трошок. Која друга ситуација, сепак има искуства од западните земји, тоа може да биде регулирано одредено време со пропуск на одредена патарина, еден дел кај што жителите на општина Гевгелија со наши таблички или нешто друго би поминувале без пари, или со одредени потврди кои би ги издала општината или МВР за сите моторни возила кои се регистрирани во општина Гевгелија. Значи, постојат начини, се надевам дека Јавното претпријатие за државни патишта ќе изнајде начин, бидејќи тој и стопанисува со патарините, а во исто време е и инвеститор на регионалниот пат Смоквица-Пардејци. Патарината е неминовност на патната делница Демир Капија-Смоквица. Инаку оваа делница, која беше пуштена во употреба минатата година, е една од најсовремено изградените и за нејзината изградба се потрошени повеќе од 210 милиони евра. Средства обезбедени од европски фондови и заеми од Европската инвестициска банка и од Европската банка за обнова и за развој. Од Гевгелија до Скопје ќе ве пречекаат четири патарини. Вкупната цена која што треба да ја платите во еден правец, односно на овие четири патарини, изнесува 280 денари. Доколку се враќате назад, нормално 560 денари.